Собственичка е на многу хитови кои го пронајдоа патот до вашето срце. За незината музика не постои граница, а не постои место во Македонија, но и Балканот каде што не се слушаат незините песни. Милиони веќе ја имаат слушното, а милиони ќе ја слушнат. Тамара Тодорска ќе имате можност да се дружите наскоро во Битола и Охрид. Таа веќе на големо се подготвува за овие концерти, а нашата екипа реши да ја посети на една од нејзините проби. За тоа како течат подготовките ќе ни каже токму Тамара. Тамара, моментално се наоѓаме на една од твоите проби, на голема се подготвуваш за твоите големи концерти кои што ќе се случат во Охрид и Битола. Кажи ми како течат подготовките. Добро дојдовте на нашата скромна проба денеска. Не сме во полн состав, затоа што дел се или на концертот на Архангел, каде што бевте и вие. И дел имаат некои други обврски и оваа проба е малце така полабава. Пошто долго се спремаме и мислам дека сме веќе влезени доста во штос, што се вика. Ова е мојот мейн бенд со кој работам веќе 6 години, може би. Имаме плюс музичари кои што ги ангажиравме конкретно за овој концерт, за кој што ми е многу кејф и се радувам ептен. Едни од нив се и, значи, имаме дувачка секција плюс и едни од нив се четирите пратички вокала, кои што денеска се три, кои што се викаат, се представуваат како вокален квартет и се викаат Notes for You и се четири прекрасни, атрактивни, млади и надежни овај дами, Калина, Полина, Елена и Емилија. И така, некои новитети ете кои што допринесуваат за целиот звук да биде малку и поразличен и да се отсвири нешто така и во некој по-различен аранжман и така. Ти низ медиумите најави дека овие концерти ќе бидат многу емотивни од неколку причини. Кои се тие причини? Па првата причина е за тоа што долго време не сум ја видела мојата публика. Тоа е и најглавната причина, уствари. Втората причина е за тоа што долго не сум настапувала во живо. Трета причина е за тоа што се радувам на многу на овој проект, за тоа што е составен од една работа која што трае може би повеќе и од 20 години и која што ќе биде крунисана со овие концерти. И плюс уште една причина која што е исто една многу битна е тоа што еднаш ги откажав и не мислев дека уште еднаш ќе го направам тоа, али како пройде времето, како мене ми се стиша сите тие ѓаволи кои што беа околу мене и сето некако тоа спласна и дојде на свое место, барем за мене. Мислам дека заслужувам јас барем да си уживам во еден таков момент во мојот живот, пошто го заслужив. Дали сега се чувствуваш мирна? Мирна, спокојна, среќна, исполнета, што повеќе? Не знам дали треба нешто повеќе. Мислам дека и тоа и се приметува. Нели? Така е. Тамара, неудобно во Итер излезе твојата нова песна, насловена како порок, па нели само по себе си се наметнува прашањето, кој е твојот порок? Порок е песна за сите мои бивши љубови, кои што во тој момент се испоставило дека се порок. Многу млади девојки се пронајдоа во овој песната. Има разни пороци во животот, секој со својот, нели? Поентата е дека секој може да, и секој има сила кој што сака, може да се избори со својот порок во секој момент,
ако тоа вистински го сака и работи на тоа, нели? Долги години си на музичката сцена, буквално ти си под дупа на јавноста од твоето детство до ден денес. Мора да признаеме ке се согласи со истото дека новинарите воопшто не те штедеа сите овие години. Што она Тамара на твоите почитате би ги кажала на она Тамара денес? Од срце, прво што ми дојде, што би си рекла е дека се што е твое ке си дојде и дека се во животот треба да се работи смирено. Со размислување пет пати пред било што да се направи, дека треба многу посветеност за оноа што го сакате, која што за жал на некои моменти јас и го немав. Али тоа е валјда текот на годините, сите пробинуваме низ различни фази кои што нели дел се лоши, дел се убави и таков си е животот и покрит тоа што ете јас сум јавна личност, јас сум и таа која што на вистина секогаш била и отворена и за секој можел да влезе во мојот приватен живот и буквално се да знае. И сите се правеле грешки, сите, знаеш, кога пробуваш да се смениш и кога знаеш дека идеш на подобро, тоа треба да се цени и да се почитува од сите. Голем дел од музичарите, нели после пандемијата, беа примурани да ги намалат, односно да ги спуштат своите хонорари за настапи. Дел од нив вела дека тоа е нормално, дел од нив се бунат и вела дека за помал хонорар воопшто нема да излезат на сцена. Кој е твојот став околу оваа тема? Многу, многу деликатна тема и јас сум од тие кои што никогаш не си ја спуштале цената. Исклучат си имало, меѓутоа тоа биле некои моја лична желба. По секоја цена никогаш не би настапувала, за помала цена исто така. Така што не сум од тие и кога некој нема средства доволно да ме плати, едноставно не пеам. Така што не важи за мене тоа. И за крај да ги поканиме сите да дојдат да присутствуваат на твојата концерт. Голема желба ми е да го видам Антички полн. До сега добро се држиме. Нашите мислам дека купуваат у последен момент. Има карти се уште. Концертот е утре, повелете сите во Античкиот театар во Охрид. Во недела сме во Хераклеја Битола. Исто така едно прекрасно место. Ќе уживате, сигурна сум и така. И да не заборавам да ја споменам Лара Иванова, која што ми е гостинка на првиот концерт во Охрид, која што ќе настапи пред мене со незините прекрасни песни, кои што си ми се и мене многу драги и ете, тоа е тоа што можете да очекувате. Доколку си уште немате купено карта, ви предлагам уште денес да го направите истото. Верувајте дека нема да сгрешите. Како што вели Тамара, време е заеднички да ги прославиме сите наши успеси. Push the team up back online.